Да, точно е. Као што кажала таа жена и као што ти објасни дека емоциите и чувства да знаат да бидат некојаш пречка или пак да бидат моментот каде што ќе ги промашиме нештата, али ние не одиме според нашите емоции и чувства, туку одиме според она што го веруваме. Затоа верата за нас е основата или водичот низ овој живот. Ти ќе стоиш тука цело? Не, да видам само. Океј. Да. Така да, ние знаеме дека Словото не вели дека ние не одиме според она што го гледаме, него според она што го веруваме. И во 2 Коринтијани 5:7 мислам дека пишува дека чекориме според верата, не според погледот или она што можеме околу нас да го приметиме. Иако тоа што го приметуваме околу нас не значи дека е незначајно. Значи мораме да го разбереме тој момент дека многу од работите што се околу нас имаат многу големо значење. Иначе не би го живееле овој живот и не би ни дал овој живот на нас, затоа што тогаш ништо не прави смисла. Туку се што е околу тебе, секој момент, секој човек, секој придвижување, секој дел од твојот живот има значење за тебе. И мораме да знаеме дека Бог во својата мудрост, во својата љубов ги поставил сите работи околу нас, или подобро кажем, не ги дал сите работи за да можеме ние да ги управуваме, или пак да управуваме во тие нешта со тоа што го нарекуваме вера, љубов, надеж, благодат, милост. Така да нека не плашат времињата, нека не плашат луѓето околу нас, нека не плашат збиднувањата, тоа што за сите нив, за сите тие има решение. А решението е никој друг освен ти. Ти си тоа решение кое што си дадено на сите работи што се поставени на земјата. Некако ќутите и ме гледате како да треба да кажам нешто посебно. Да ви честитам 1 мај или што да направим? Знаете, некојаш викаме, не знам дали врне надвор, не врне. Што се уште не. Ама се сеќавате, или не се сеќавате, него многу често викаме ни се погоди времето. Ја не знам дали е тоа себично или не е себично, не знам, тоа може би понатаму ќе се испитам ја самиот себе, ама ја внатре во себе си посакував да врне, да можат поише луѓе да дојдат на служба. Нека би викам, ајде нека заврне, па што ќе се мача таму, ќе планира. Али така да не знам кој за што се моли. Кој ќе победи. Така да нека може се моли за да има сонце, за да биде подобро времето, да има нешто скара, не знам што. Навистина постојат толку многу нешта, работи околу нашите животи или во нашите животи за кои што можеме да очелјуваме, можеме да се жалиме, можеме да се поплакуваме или пак можеме да се откажеме. Најверојатно најлесниот дел е да се откажеш. Најверојатно најлесното е да се откажеш од нештата. И многу често кога размислувам, иако е можеби брутално или морбидна реченица, но кога ја размислувам за луѓе кои што извршиле самоубиство. Значи најверојатно во нивните животи дошло до некоја мерка, дошло до некој момент каде што они веќе приметиле дека или решиле дека јас со оваа ситуација не можам да се справам. Така, и затоа наместо да бараат решение или пак да бараат начин да се справат со оваа состојба, најлесното на нив им се чинело дека е да го прекратат, да ги прекратат сите активности во нивниот така наречен живот, за да повеќе не се измачуваат со околностите, или пак да се измачуваат дури со самите себе си. И затоа за нас христијаните нашата главна порака би требало да биде, нашата главна порака е Христос, живиот, воскреснатиот, кој што ги прости гревовите на луѓето, кој што воскресна и ги оправда луѓето, та секој што ќе поверува во него да го доживее животот во полнота. Секој што ќе поверува во него да го процесира тој момент на праведност, на мир, на радост, на љубов, на благодат, на милост, на исполнетост,
кога ќе го добиеш Христос или кога ќе го запознаеш Христос, тогаш почнува тој всушност вистинскиот живот. Или како да кажам, исполнетиот живот. Да, и претходно било живот. Немојте да мислите дека јас не се сеќавам на мојот живот пред Христос. Се сеќавам. Или барем повеќето работи. Точно знам како изгледав кога бев 6 години, точно знам што гледав или што размислував или какви муабети правев со некои луѓе на 7 години, се сеќавам како реагирав, дури можам да се присетам на емоциите и на чувствата што ги имав кога сум бил 18 години, 19 години, кога бев 20 на години, значи јас се сеќавам на нив. Не се тие далечни, тие не се блиски. Некој ќе каже, неколку години помина, јас се сеќавам на нив. Ја не знам дали тоа за секого така, но јас можам да се вратам наназад и можам да се видам сами од себе се и дури да ги процесирам мислите, чувствата и идеите што сум ги имал во тој даден момент. Но единствената разлика е што сега ги гледам однадвор. Не ги гледам однатре, него ги гледам однадвор. И затоа ви велам, постои живот кој што го живееш, кој што нема ништо лошо во тој живот, или да кажам, не е лош. Некогаш ние ги гледаме луѓето кои што не се спасени и дури ги сожалуваме или не знам што за тебе представува животот на друг човек кој што не е спасен. Не знам како ти го гледаш тоа. Дали ги сожалуваш, дали си саркастичен со нив, дали ги презираш, дали ништо не ти значи тоа. Мене лично ми значи, бидејќи секој еден човек кој што живее на земјата го добил дарот што се нарекува живот. Океј, значи тоа е прекрасен дар. И тоа мораме да го гледаме пред нас цело време. Какви се, такви се. Бог ги љуби. Многу често ние забораваме, кој ќе се спасиме, кој ќе дојдеме во црква и некако, не знам како се кажа тоња на коњите што ставаат од страна. Да, тие од страна да не може да гледаат лево десно. И сега тоа е, можеби таа символика е лоша да ја споредувам за нас или спасени луѓе, али често ние некако не ги гледаме луѓето од страна и само гледаме напред, или да кажем се гледаме самите себе си. И станува таков еден страшен момент, еден егоцентричен момент каде што доаѓаш во таква состојба, бидејќи сите ти проповедаат на тебе, дека тебе Бог те љуби, дека ти си сакан, дека сите благослови се за тебе, дека Словото е за тебе, како што слушавме претходно, дека ти си инспирацијата и сега, ти слушајќи го сето тоа, без лоша намера на тие проповедници, ти одеднаш викаш, види колку сум јас специјален, специјална. И стануваш сабајани, се чувствуваш некако така добро, убаво, да. Тие таму комшиите, остај ги нив тие, не уште не знаат, ама јас се чувствам многу специјален. И интересно е што, ако не припазуваш на чувствата и емоциите, тие ќе те понесат. И одеднаш целиот свет е всушност ти. Центарот на светот си ти. Бидејќи ако тебе нешто ти се случува, ти мислиш дека сите го искусуваат тоа. Тебе нешто не ти арно и ти викаш сите не им јарно. Јас се чувствувам нелагодно, ти мислиш сите, цело Скопје се чувствува нелагодно, а тоа нема врска. Може тамо некој свадба прави у тој момент. И се радува. Така да, често тоа е замката, стапицата што ние христијаните можеме да искусиме, бидејќи ние мислиме дека ако на мене ми се случува нешто лошо, ѓаволот ја напаѓа Македонија. Еве, дојде напад од браќи и сестри, молете се, има ова. А тоа усури нема врска, тоа само тебе ти се случува. Така ти мислиш дека ти се случува, затоа што ти мислиш дека си центарот на овој свет. И забораваш дека центарот на овој свет не си ти. Дека Исус е центарот. Ова треба многу поголемо амин. Затоа што мнозина од нас ние мислиме дека сме центарот. Верувате, значи, ако земеш да се преиспитуваш, ќе сватиш последните емоции што си ги имал, или последните искуства што си ги имал, и последните поплаки што си ги имал, биле заради тоа што си мислил дека ти си центарот на овој свет. И затоа се однесуваме така, затоа зборуваме така, затоа и се молиме така. Затоа се молиме да врне. А тие таму се молат да не врне. Затоа што мислиме дека јас сум центар, треба сите да дојдат дека цело Скопје да ме слуша мене. Нека врне. Така да, многу е важно, слушате, многу е важно на овој момент. Немој да го забравите, немојте да мислиме
дека ние сме центарот на овој свет. Што и да не се случува на нам е заради нешто или заради некоја причина, или X причина, тоа значи или непозната причина, или пак ја често мислам дека е многу позната причина. Дали го разбираме тој дел? Значи многу од работите што тебе и мене ни се случуваат, не се тие некои од непознати причини се случило ова. Не, ја можам да кажам дека 98% од работите што ни се случуваат, ако седнеме да збориме, ако ја ти станам психијатар или советник, ќе ти кажам точно кај си сгрешил и зошто тоа така кажеш, види ме, не сум знал. Значи многу од работите што ни се случуваат се заради познати причини. Или си бил тврдоглав, или не си бил послушен, или си мислил дека ти си центарот и си направил потек, кој што последиците на тој се следните. Имаше еден момент, еден човек ми дојде и ми рече, Зоран, моли се за мене, Господ да ти зборува. Че еден дали е тука? Може не. Може да. Нема врска, тоа не е само со еден човек, со мнозина. И вика, моли се за мене, Господ да ти зборува. Ја, како ова е пред некоја година, ја како добар пастор, нели, да се погрижам за човекот, и јас се напнав, знаете што се напнав, не што на вака, и викам, ајде Господи, зборувај, човекот е во мака, да му помогнеме некако, да му помогнеш ти, јас ќе бидам тука, јас ќе зборувам. И од тој момент затварам очи, се запилјам очите, знаете, и вуп, доаѓа збор. Еј, му викам, супер, еве ти збор, еве ти мудрост за моментот. И му кажувам ова и ова и ова да го направиш. Алелуја, слава на Господ, сите радосни се радуваме, дојде решението, дојде советот и ќе го избави човекот од неговата неволја. Океј? Ја радосен идам на кај дома, задоволен, си отидов, си купив Кока-кола, се напив, знаете некој си задоволен од нешто, идеш да се освежиш малку, сакаш, викаш готов, сработив голема работа да се освежам. Да. И идам ја на кај дома, тоа е недела на служба, понеделник поминува, вторник поминува, во среда ми се јавува оваа личност. Зоран, моли се за мене. Моли се за мене, што мислиш? Зашто да се молиме за тебе? Па, ова и ова и ова ми се случи. Ја викам, чекај, застани. Зашто ти се случи тоа? Велам, па ја ти кажав да направиш вака, вака и вака. Тој рече, па не го послушав тоа, направив така, така и така. Бидејќи не го направил вака, вака и вака, и направил така, така и така, му се случило ова, ова и ова. И затоа не треба многу човек да биде духовен. Само треба да послушаш. Кажеш, па ја ти го кажав обратното тоа. Знам, не те послушав. Така да многу од работите што ни се случува се всушност најчесто, ако не и секогаш, е заради непослушност. Заради тврдоглавост. Затоа што мислиш дека знаеш. Некој рекол, ова е смешно, нема да го споредам со вас, не се секидете, нема да го споредам со македонците, али некој рекол вака, ако успее човек во бизнис во Македонија, тој може да успее било каде. Значи, ако успееш во Македонија да водиш бизнис као што треба, не зборам со лажи и со превари, као што кажа, али ако успееш тука, значи, кај сакаш иди ќе успееш. Го разбирате, другиот дел. Ако успее човек во Македонија да води црква, значи тој кај сакаш стади го тој готово. Мега цркви ќе направи. Али тука ако успееш, добро си. Така да, зашто го кажувам тоа? Затоа што имате некои параметри, имате некои територии каде што луѓето не слушаат. Не, ќе кажам дека слушаат, ама не те слушаат што кажуваш. И ако слушаат што кажуваш, не го послушуваат тоа што ти го кажуваш. И затоа после има последици. Ма нека не се јавува повторно за молитва. Амо реков. Реков друг пати, нема да се јавува што ке мене. Не, пак ќе се молам за човек. Ми помина тоа беше пред година. Сакам да кажам дека немојте да мислиме дека толку многу ѓаволот е против тебе. Тој е против тебе цело време. Тој не засилува да се напие нешто energy drink па да му стане појако, па ете сега, ќе те напаѓа тебе плюс, екстра. Некако читаш многу Библија, ќе те напаѓа. Се молиш, ја сега ќе те нападам, да ќе се молиш. Да, има такви моменти каде што има поголем притисок или поголема опозиција,
Но во основа ѓаволот тебе те мрзи цело време. Тој не зголемува во неговата мржња кон тебе. Тој не зголемува неговата омраза кон те каже, сега го мразам поише од 2022, 2025 ќе те мразам поише од денеска. Неговата омраза е константна. Исто како што е Божјата љубов кон нас, константна. Совршена. Само што омразата негова е несовршена. Така да, немојте да мислите дека ѓаволот нешто ќе се наљути повеќе на вас. Па вие повеќе ќе искусувате непријатни моменти. Не, најверојатно непријатните моменти се случуваат затоа што не сакаме да бидеме послушни. Не сакаме да следиме примери. Синатиме. Јас се сеќавам, да не се сеќавам, него баш има овој момент зборував во црквата во Шутка и може и тука сум го бев, може на друго место, али постојат две врсти на луѓе кои што доаѓаат во црква. Или подобро кажам, луѓе кои што веруваат. Значи луѓе кои што веруваат. Две врсти. Најверојатно има и повеќе, али две се основните. Кои се тие две основни врсти на луѓе кои што веруваат? Едните се нарекуваат верници, а другите се нарекуваат ученици. Не ви кажа, тоа исто е. Не е исто. Воопшто не е исто. Всушност, знае да биде толку различно и знае да се разликува толку многу, што станува екстремно. Може се раѓаат големи екстреми и во двете гранки. Не мора да значи само едната. И како ја ги разликувам две? Што значат за мен, кој ја ги погледнувам? Следно, верник може да биде човек кој што поверува во Исус. Значи тоа е верник, бидејќи верува. Јас пред некоја време бев кај еден бербер и го знам уште пред 30-40 нешто години, бидејќи растевме заедно, и он сега е бербер и седиме и ме средува нешто. И му вика, и му зборам за Библија, за Нов Завет, за грчки, за еврејски, све му изнакажам, саат време, све. И првиот пат и вториот пат, и тој вика, Зоран, важно човек да верува нешто. Ја викам, добро, не е баш дали ќе верува, не е важно дали верува, а што ако тоа што, а претходно зборевме за добро и за лошо. Викам, а што ако тоа што верува го тера да прави лошо? Рече, не сум помислал така нешто. Значи вика, ме замисли сега. И збориме, се објаснуваме, и одеднаш он вели, јас сум верник. И почнуваме да разглобуваме, почнуваме во детали да зборуваме што е тоа верник. И човекот самиот сваќа дека всушност не е верник. Бидејќи нема вера, он има само мислење. Он има можеби само некоја традиционална увереност од некого, но сам во себе си нема вера. Но кога човек ќе поверува во Исус, тој човек поседува вера. Сега. До тој момент стануваш верник, човек кој што верува. И таквиот човек ужива една врста на слобода, всушност е слобода, бидејќи, најде го Галатите 5 глава 1 стих, не го планиравме овој дел, ама има некои стихови што планирав да ги зборувам, ама овој ми е некако многу интересен. Галатите 5 глава 1 стих. И за постои таа слобода, која што одеднаш ќе почувствуваш, сега сум слободен, сега можам да верувам во Исус, не морам да верувам во комунизмот, не морам да верувам во оваа религија, не морам да бидам подчинет на на тие луѓе, одеднаш се чувствуваш како да си многу слободен. Такво е чувството, такви се емоциите, таква е состојбата внатре во тебе, веруваш, верник си. Опасноста што се случува е или кој што може да се случи е што можеш да останеш верник цел живот. И да го пропуштиш најголемиот или најдобриот момент кој што Исус го заповеда, а тоа е да станеш ученик. А тоа што Исус никогаш не рече, го најдавме, стоите во слободата во која Христос не ослободи и не се подавате пак под ромски јарем. Оваа Галатите 5 глава е неверојатна. Еден ден ќе ве објаснувам цело. Чудесни работи, чудесни стихови. Али еве го чувството, доаѓаш, поверуваш во Исус и овако одеднаш си ослободен. И овдека Павле им зборува на Галатите, бидејќи потоа цела таа глава им зборува за разликата помеѓу законот и благодата, или слободата и законот. Каде што вика, не се ставајте повторно во јаремот на законот. И ако сакате да се спротивставувате со некој за законот, читајте 5 глава, некој околу 7 стих зборува дека Исус не ослободи од законот и не постави во слободата. Како и да е, се враќаме назад.
Значи Исус ги испраќа учениците и вели идете и правете верници низ целиот свет. Не вика верници, него вели ученици. И тука станува најголемиот момент, или подобро кажам, таа една тенка линија, каде што од верник можеш да продолжиш целиот твој живот да бидеш верник, да дојдеш во црква, да правиш добри работи, добри дела, убави нешта, прекрасни нешта, големи нешта, но да ја пропуштиш најголемата и најдобрата позиција, или подобро кажам, да не ја, кој збор да го употребам, да не ја испочитуваш заповедта на Исус дека треба да станеш ученик. Значи, ова не е заповед од Павле, од Петар, од Јаков, од Јован. Ова е заповед од Исус, кој што не кажа да идеме да правиме верници, туку да правиме ученици. Зашто е ова толку важно? Зашто на Исус му е важно дека некој е ученик? Знаете зашто? Затоа што еден верник може да биде многу арогантен верник. Може да рече, јас ќе сакам, ама и нема да сакам. Ќе љубам, ама нема да љубам. Како ќе ми текне на мене, така ќе правам. Бидејќи види сега, и тој верник може да употребува што сака во животот. Може да употребува стихови, може да употребува Библија, може да употребува историја, може да употребува. Може се да употребува да си го стави тоа во своја корист и во своја одбрана. Додека еден ученик не прави такво нешто. Еден ученик вели, учителе, ти што ќе кажеш тоа? Еден ученик не се бунтува. Ама ова не ви прави смисла. Нема смисла во учеништвото. Кога ти идеше во школа, во прво, во второ, трето одделение, дали некојаш му каже на учител, ова не ви прави смисла на мене? Питагорова теорема, ова некако не ми прави смисла на мене. Пето одделение, не ти си кажал такво нешто? Не. И во 8 одделение, и во 9 одделение, и во прва година, ниеден од нас најверојатно никогаш не сме рекле, ова некако не ми прави смисла на мене. Ова треба да се испита, треба да се смени. Кажува, ама треба да имате докази за тоа такво нешто. Сакам да кажам, постои момент каде што еден верник може да прави што сака. Може да иде во црква, може да не оде во црква. Може да биде дел од црква, не мора да биде дел од црква. Може да се моли, ама и не мора да се моли. Може да чита Библија, ама и не мора да чита Библија. Може да прави што сака и кога сака. Во одредена мерка, која што он ја нарекува слобода. И ако збориш што така чекаш, немој ти да ми ставаш јарем. Ја идам у црква, јас сум си слободен, не морам ја да читам Библија, јас имам Христос во мене, не мора се молам јас веќе Светиот Дух живее во мене. Има толку многу изговори што на еден верник, легален, легитимен верник, ти не можеш да му оспоруваш многу работи, бидејќи ќе има одговор на нив. Но, знаете што ќе се случува? Со текот на животот, таа нишка на животот, знаете што ќе приметите? Постои еден момент каде што некојаш ќе биде посилен, некојаш ќе биде по-лабав. А тоа се нарекува бунтовност. Значи таа нишка си следува. И си кажеш, како бе вака човек, зашто вака се бунтува волку многу? Зашто не сака да слуша, зашто не сака да... сака по негово да прави нешто. Сеќавате што зборевме на почетокот опасноста, стапицата да станеш егоцентричен или самоцентричен и да мислиш дека ти си центарот? Таа не се наоѓа во лага, таа можноста да станеш егоцентричен, знаете кај се наоѓа? Во слободата. Слободата ќе те намами да бидеш таков. Слободата е таа која што всушност на еден начин ќе те натера да мислиш дека се случува околу тебе и за тебе, или да кажам во тебе. Тука е опасноста. И да ви кажа, Зоран, па се што зборуваш ти дека не треба да имаме слобода? Не. Можеш да имаш слобода, но можеш да имаш еден елемент кој што ја зачувува слободата да биде правилна или исправна. Знаете кој е тој момент? Тој се нарекува вистина. Без вистина ти не можеш и не знаеш како да ја одржуваш слободата во твојот живот. И шикат англичаните eventually, кај да е, ќе стане робство. И затоа слободата мора да биде проткаена со вистината. Се сеќавате кога Исус кажа, ќе ја знаете вистината и вистината ќе ве ослободи. Што значи тоа дека вистината и слободата едни со други се подржуваат?
почна да расправи. Почна се прелива чашата. Ама тука ми е телефонот. Дали прави смисло ова? Да. Значи, слободата во која што сме ставени, не сме да не биде изговор за работи, за нешта, за одлуки кои што ќе не донесат во позиција да се бунтуваме или пак да бидеме арогантни. Или пак да бидеме, да работиме во тело да работиме. И затоа ви кажам, Галатите 5 глава, тоа зборува за христијани. Тоа не зборува за некој што не разбира ништо, него зборува за човек, зборува за луѓе што се спасени. И ако читате до негде до 20 стих, ај најди го 20 стих, или 18-19 од Галатите 5 глава. Луѓе спасени, веруваат и сега одеднаш стануваат робови на слободата, на нивната слобода. И одеднаш почнуваат да се однесуваат толку лошо, толку злобно, што не можеш да ги споредиш со луѓе неверници. Значи, ова не се луѓе кои што се не спасени, ова се спасени луѓе. Поготово 20 стих. Ајде на 20. 20 стих е опасен стих. И ние мислиме, овие се некои неверници, овие се некои таму од Галатите, некои од комшиите. Тие надвор од црквата, нели? Што ги гледаме секој ден. Тие лошите. Павле не им зборува на лошите. Павле им зборува на верниците, на христијаните и вели, во таа слобода во која што се движите, не дозволувајте да почнете да работите во телото. Затоа што делата на телото се многу познати. Го навеште стих. Делата на телото се многу познати. Или по да кажам, ги знаеме кои се. И потоа има една цела листа на дела кои што христијани успеваат да завршат во таа нивна слобода и да почнуваат да се однесуваат на ваков начин, кој што е чудесен. Ние ги споредуваме овие, викаме, а не, ова не е за христијани, ова е за неверници. А Павле пишува на верниците во Галатите и вели, нека вашата слобода немој да не заврши на ваков начин. И што вика? И делата на телото се познати, тие се, ги имаш скрините? Блудство, нечистота, безсрамност. Служење на идоли, магии, непријателство, кавги, ревнување, гнев, раздори, расцепи, зависти, пијанства, пирови и други слични работи, однапред ви велам, како што ви реков и порано, дека оние кои што го прават тоа, нема да го наследат Божјото царство. Што значи дека нема да се наследи Божјото царство? Тоа значи дека ќе го промашиш Божјото царство тука на земјата, да бидеш дел од него и да го манифестираш. Затоа што Божјото царство е всушност диаметрално спротивно од сите овие работи. И затоа во 22 стих вели, но плодот на духот. Што значи плодот на духот? Ако дозволиш да се подчинуваш и ако дозволиш да бидеш ученик кој што ќе слуша и ќе послушува и ќе прави, тогаш плодот на духот во тебе ќе дојде до израз. И што е плодот на духот? Плодот на духот е љубов, радост, мир, долготрпеливост, благост, добрина, верност, кроткост, воздржливост. Против такви нема закон. Ова се две врсти на верници. Ова не се верник и неверник. Ова е верник во 20 стих кој што дозволил да слободата му стане такво бреме, што почнува што се обидува со своји дела, со своји начини да го живее христијанскиот живот. И затоа вели делата на телото и плодот на духот, две различни работи. Делата на телото, значи дело, работа на телото и плодот на духот. Верници. Едниве одлучиле да сами си го тераат својот живот. Другите одлучиле ќе бидеме ученици. Кошта, да, чини, да, не ми прави смисла, да, но ќе продолжам да го правам тоа. Така да дури во една црква имате луѓе кои што сакаат да бидат само верници и сакаат само да останат верници, имате луѓе кои што сакаат или планираат или веќе се ученици. Во инстантно разликата не е приметлива, но во годините, по искуството, наблюдувајќи го нивниот живот, ќе приметиш дека таа нишка или тој дел се приметува. Видлив е. Многу битна работа.
да го знаеме овој дел. Затоа некогаш сме запрепастени. И кој ќе ми каже мене некој за некој верник дека направил такво нешто, знаете што е мојата прва реакција? Не верувам во такво нешто. Колку пати сум викал, ја не верувам, значи ми докажува, викам не верувам во такво нешто. Не можам да поверувам дека такво нешто се случило на верник, на човек кој што вели дека е верник. Но повеќе мојата невера се покажува како бива којто е збор, бива побиена од фактите или од она што се гледа. Али мојата првична реакција за било кој верник ќе биде не ми се верува, не можам да поверувам. Не го прифаќам ја тоа, не прифаќам такво нешто. Така да, знам дека ова звучи многу тешко, али мораме да знаеме дека постои момент каде што ние одлучуваме секојдневно што сакаме или как, не што сакаме, што треба да направиме. Затоа што ние што сакаме, тоа сите си знаеме од прилика што си сакаме сите ние. Али што треба да направиме или што е начинот кој што треба да го следиме, тој дел некојаш не ни одговара. Исус рече бидете ученици. Што прави ученик? Ученик има учител кој што го поучува. Мора да слуша. Ученик е послушен. Не само што слуша, сите слушаме, ама не сме послушни. Тоа е во тоа смисла. И ја можам да почнам да ви редам примери како мојот живот, така и од нечии други животи, каде што послушноста или непослушноста си имаат свои манифестации. Ова не е споредба, ама баш го кажав тоа каде ми звонко. Бев во Хрватска пред некој си, мислам дека месец и нешто. И бевме на една служба и седиме и таму седи еден човек, така седи на масата со жена му до него, балканец, како да кажам, така, намуртен, како повеќето, нели, кога седат така намуртени. И ме гледа вака, јас зборам, објаснувам, се смеам, тој не се смее ништо. Ме гледа упорно камено лице. А ја па се обидувам да кажам нешто, да го расположам човекот. Викам да не стане да ме удри нешто, знаеш, тако. Па не, го гледаш така те гледа на мурто и викаш, овој ќе стане ти ме удри, не знаеш што да правиш. И му викам, кога си бил ти 11 години, не викам вака, викам го слушам Светиот Дух во мене ми зборува следно. Викам, кога си бил 11 години, тој, Светиот Дух, во тебе ја ставил желбата да бидеш пилот. Човекот се уште го имаше тоа камено лице, да речеме, не камено, ама такво усредочено, како сега тоа. И му зборам, викам, не е тоа твоја желба, тоа е Светиот Дух, тоа е Господ тебе, Бог сакал ти да бидеш пилот. И збориме, тоа веќе стана касно, другиот ден, ми савува, бевме кај Дамир, ми савува Дамир, рече, Зоран да ти кажам, и почнам, поред, еден по еден. Вели, се сеќаваше на тој човек, таму што да гледаше така. Вели, дента, значи предходниот ден, пред да се случи оваа служба, се шетале заедно. И овој звони, вели, му рекол, така сега човек, му рекол, знаеш што, јас сум сега пилот, и стварно е пилот. Човекот вози еден од главните пилоти во Хрватска. Значи, вози овие, како се вика, МиГ, тие 24, кои се 25. И главна фаца е таму. Дента пред оваа служба се шетале и рекол, јас сум пилот денеска. Ама цело време ме мачи мислата, дали ова била моја желба или ова Светиот Дух. Дали Светиот Дух ја ставил оваа желба во мене или јас. Затоа што на 11 години јас добив таа желба, ама не сум сигурен дали ова Светиот Дух или јас. Само за да другиот ден или истиот ден вечерта, јас дојдам му кажам, таа желба да бидеш пилот, таа Светиот Дух. И вели, не беше лесно да се стане пилот. Како викаме ние, макотрпна работа и многу прецизна и навистина за секој ден треба да бидеш толку ригорозен со самиот себе си. Треба да бидеш таков ученик што не смееш да одбиваш наредби. И вели, јас сум воспитан во тоа. И многу често се прашував дали ова, од кога станав христијанин, се прашувам дали ова било добро за мене или лошо за мене. Ја можам ти кажам, супер би било. Бидејќи си се научил да слушаш и да бидеш послушен, независно што ти правило тебе смисла или не.
Човекот е некој си 40-50 години, но вели јас сум станува рано са бајлер, знаете, како војник, буквално е војник човекот, станува, ме гледа, ја му зборам, тој да, одма му кажам, оди земи го тоа, трча човекот, не прашува. Додека ја знам за некој, па чекај, па дали Господ сака од мене, па чекај што вика, додека навршат работа, тоа што им кажам, поминало возот, па како вика. Така да, добро е да имаме и тој дел каде што ќе бидеме коригирани и ќе бидеме, како се кажа, воспитани и ќе бидеме научени да бидеме ученици. Така да не се плашиме од тоа некој да ни кажува што да правиме. Не се плашете од тоа. Всушност тоа е убавината во христијанскиот живот, заштото што е дел од учеништвото. Мене не ме плашат ученици. Мене ме плашат тие другите. Тие другите што викаат дека се верници и прават што сакаат. Тие ме плашат мене. Што добијат упатство, а работат супротно. И знам дека звучи на еден начин многу брутално, на еден начин некој каже, па ја не сум, па ја не знам што сум. Може би е добро да се запрашаш што си. Може би е добро. Да, знам дека си верник. Или ја да кажам, во голема мерка предпоставувам дека си верник. И ученик. Но прашањето е што не треба мене да ми одговориш, на самиот себе си го поставиш. Ако јас сум ученик, тогаш кој е мојот учител, кои се моите, како се кажа, предпоставени, на кого јас му давам сметка за мојот живот. Затоа што видите, Бог или Светиот Дух ја направил црквата да биде таква, да луѓето се подчинуваат едни на други и не со цел да бидат контролирани, туку да бидат, ајде да не речам, воспитани во добро здравје. А ги кажам нешто, ќе поставам на прашање. Кога некој ќе го каже зборот пауза, што на вас, на нас македонците, какви емоции и чувства ви доаѓаат кога некој ќе каже пауза? Ја да ви кажам лично, значи ја идам таму сега, некои документи треба да ги поднесам некаде, и целиот тој века иди на тој шалтер, значи од еден шалтер иди на друг шалтер, од еден шалтер века иди во другата зграда. И ја трчам за документите, нели? И доаѓам и пишува пауза од 10:30 до 11:30, леле таа пауза више. И кога ќе гледам зборот пауза, дури она више ми е како одвратно. И си кажеш, доста со тие паузи више. А секаде кај што иш пишува пауза. У банка самам се стигнал на ред, трпке ти стај пауза. И често ние зборот пауза ние негативен. Не знам за вас. Не знам ваше искуство, али тие луѓе кои што се занимаваат со документи, со не знам што, со градби, со практични работи, зборот пауза многу ретко го користиме за самите нас. Така, кој од вас рекол, јас кидам на пауза сега. Значи не зборам за на работа, дома на жена ти кажеш, кидам на пауза јас сега. Каква пауза? Има разни врсти на паузи, има пуш пауза, има менопауза, значи има различни паузи, да. Значи има разни врсти на паузи. И сега, каква пауза кидеш ти? Значи ја никогаш на Ребека не сум рекол кидам на пауза. Но ја кидам да се одморам, или кидам да се прошетам, или кидам со другарите, кидам ќе гледам филм некој или нешто, ама никогаш не сум го користил зборот пауза. Така? Сега, што е интересно? Што е интересно? Ајде читаме еден стих, тука негде ќе завршиме. Знам дека ви е интересно, ама некаде мора да идеме на скара, не може цело време тука. 1 Коринтијани, 16 глава, 18 стих. 1 Коринтијани, 16 глава, 18 стих, каде што вели, овдека контекстот, ако читате во 16 глава, последните стихови се, значи ова е првото послание на Павле до Коринтијаните, значи пишува 16, тоест не се глави, него цел текст, поделени во глави. Ова е последната глава, 16 глава, и овие се помеѓу последните стихови. Значи, он објаснува 1 Коринтијани, 2 Коринтијани, 12 Коринтијани за даровите, 13 за љубовта, 14 за даровите, 15 за неговата служба, и сега дојде до крајот. Значи, си изнапишал човекот, си изнапишал, и сега 16 глава више дојде до крајот на писмото. И може да ајде го наоѓаме, ама 15 стих, 15 зборува за двајца луѓе, за нешто како Стефанос или Степанос и жена му негова, мислам дека беше, и ги објаснува нив, ги кажува по име и по презиме, и вели кога ние дојдовме, кога они дојдоа кај мене, вели го придадоа кон мене тоа што вие не можете да ми го дадете.
Чи зборува на коринтјаните. И сега зборува за нивната служба. Така, зборува за овие тројца луѓе, 23 луѓе кои што биле служители. Биле дали тие проповедале, дали служеле на некаков начин, нешто правеле. И Павле вели дека овие луѓе, вели, вика за тоа што го освежија мојот и вашиот дух. И потоа вели, почитувајте ги таквите. Сега знаете што е интересно? Ние, ако никогаш во животот не го земеме оригиналниот текст да го читаме, ќе си знаеме дека пишува го освежија. Така, никој нема се замарка, че даме да има стих, всушност има 33 стиха во Стариот и во Новиот Завет, каде што зборува за освежување. 11 има многу специфични, кои што го користи баш зборот освежи. И ако го читаме само вака, ќе кажеме да, го има во Библијата зборот освежи. Но ако свртиме и ако провериме, знаете ли кој е грчкиот збор за освежи? Грчкиот збор за освежи е анапаус. Анапауза. И всушност значи вака, составен од два збора. Ана, што секогаш значи нагоре, или во угорница, и паусом, што значи, оттаму доаѓа нашиот збор пауза. Што значи момент каде што ќе застанеш и работејќи ги работите предходно, застануваш, правиш пауза, каде што некој или Светиот Дух те освежува, те прави да можеш да продолжиш за следниот час да го правиш за тоа што си повикан. Интересно. Е било 15. Да, еве го, Стефановиот дом. Добро. Ајде ќе го прочитаме. Уште ве молам, браќа, врати се назад. Се молам, браќа, да знаете дека Стефановиот, дека хајскиот проверници, дека тие се посветят да им служат на светите, значи еве ги им служат на светите, покорувајте ми се вие на такви и на секој што помага во делото и се труди. И потоа вели се радувам на доаѓањето на Стефана, Фортуната, ова звучи како кафана, Алсика, зашто тие го надоместија вашето отсуство. Некои зборови, некои преводи велат, она што вие не можевте да ми го дадете, они ни го дадат. Ама интересно е што зборува дека на ваквите треба да им се подчинуваме. Зошто да се подчинуваш на некој? Затоа што за нас подчинувањето е всушност покажување на слабост. И што ја ќе се подчинувам на водачите, на старешините, на не знам што, на председателите. Значи тоа е одлика на слабост. Но Павле вика не. Нивната цел е кој ќе ти послужат да ти ја освежат душата и духот. Така да анапауза не е никако пуш пауза, не е никако таа другата пауза, него всушност е момент каде што си се трудел, си работел, се правиш нешто и одеднаш дојдеш до момент и дојде човек и вели че да те освежува. Тоа е всушност пауза, каде што некој те освежува, некој те од предходното сработено дело те прима, те негува. Зошто? За да после таа пауза можеш да продолжиш повторно да работиш или со поголема сила да работиш. Така да анапауза е многу интересен стих. Но кој го доживува овој стих? Тие кои што навистина се починуваат, затоа што дека починувајте се на ваквите. Да бидете послушни. Додека ако си само ведник, нема да ги приметиш тие работи. Нема да едноставно да си кажеш, не, јас ќе терам и што се случува? Се заморуваш и ги се замориш, кога ќе потрошиш. Затоа што видите, постои момент каде што ја трошиш благодата што ти ја дадена. Како е тоа можно? Можно пауза. Затоа што не си направил пауза у меѓу време да се освежиш, за да продолжиш повторно во таа благодат. Така да не се плаши кога некогаш ќе има пауза во твојот живот, затоа што таа пауза е за да те освежи. А ќе се насмееме. Конференција. Ова си го зборуваме едни со други. Конференција имаме во негде во Конгрешанска црква. Ова не треба да се снима, Столе го гледа, ќе ми се љути. И одеднаш го снимува Столе од Струмица. Го снимува Столе и го нема, и баш во тој момент Вики се спушта доле, нели кај што е кујната, и одеднаш го гледа Столе со чипс у уста, гризе. И му вика Столе, каде бе? Да се освежим. Значи, за некои од други може би тоа освежување, не знам, али интересно. Али многу е важно да знаеш дека и Светиот Дух точно знае како ќе те освежи. Не е за сите истото освежување.
Не сите го доживуваме на исти начин. Не секој го прави истото што ти го правиш или и обратно. Така да, немој да мислиш дека тоа е само за тие што проповедаат, па се замориле и се освежуваат. Не е точно. Всушност, Словото не вели дека тие што се напред видливите, тие веќе си ја добиле својата награда. Они веќе ја добиваат во меѓувреме. Али тие што служат од страна, тие кои што тајно што служат или невидливо што служат, на таквите свети други ги освежува на многу специјален начин, на многу посебен начин. Али како и да е, тоа освежување, таа анапауза постои постојано. Така да, најверојатно, од денеска зборот пауза нема да ви биде толку одбивен како претходно. Ако не одите по шалтери. Па и да одите, да одите, верувајте дека ќе се освежите. Нека некакво освежување ќе ви дојде. Амен, амен, добро беше ова. Има уште многу работи кои што може да ги раскажуваме, да ги кажуваме, но ајде само што ова само да го комплетирам процесот. Бидејќи сакам да го комплетирам тој процес за да ни биде целосен, да не изгубиме смислата или да не изгубиме правецот. Се сеќавате зашто не повика Исус? Не повика за слобода. Што рековме? Ако слободата е, ако ја замислиме како еден круг или како некаква си форма, се замислете, ако слободата е вака, што е тоа што ја одржува слободата? Што рековме? Вистината. А дали знаете што е внатрешноста на животот во слободата и во вистината? Што е тоа кое што го прави, што прави таа слобода и таа вистина примамлива за другите луѓе? Љубов. Не, радоста. Радоста ја прави слободата и вистината примамлива за другите. Зошто? Бидејќи гледаат освежени лица, гледаат дека што и да се случува, ти се поминуваш преку призмата и заедно со радоста. И затоа радоста всушност е нашата сила, како што вели во пророкот, кој беше пророк Хосеја или како вика дека Осија. Каде што евреите поминуваат низ неверојатна тешка години. И одеднаш пророкот Осија вика, но Господовата радост е нашата сила. Значи, тој не го кажува тоа на луѓе кои што веќе се на забава некаде, па радостни се, па супер име, наскара се, и тој доаѓа и вика, луѓе да ви кажам, Господовата радост е нашата сила. И тие вика, што збориш бе ти? Него доаѓа на луѓе кои што буквално страдаат, умираат, угнетени се на таков начин што јас и ти се уште или никогаш можеби нема да искусиме. И тој вика, не. Господовата радост е нашата сила. Сила за што? Да издржиме во верата кон Бог. Така да центарот на слободата, твоја и моја, е всушност радоста. Сега, за да не биде помалку, или па да не биде нецелосно, ако слободата во која што сме повикани, вистината ја одржува, а радоста е центарот, што мислите, што е љубовта тогаш? Љубовта е верата е двигател. Љубовта е моментот каде што покажуваш, видливо е и слободата, и вистината, и радоста стануваат видливи во целокупниот твој живот. И кога луѓето ќе те сретнат да кажат, има љубов во тебе. Многу често јас знам да кажам изрази на некои луѓе и знам дека тоа е пророчки аспект, бидејќи не гледам се, не можам да видам се, али гледам одредени аспекти врз луѓето. И многу често знам да кажам за некој, го гледам зборот ученик врз тебе. За Ребека, она уште се сеќава, пред 20 нешто години, на една личност, кажам, гледам Христов ученик напишано врз тебе. За неизе, тоа е едно од највисоките одговорности што човек има. Додека кај некои други луѓе можам да кажам, гледам чисто срце или гледам посветеност, или гледам дека си писател. Се сеќавам, бевме поканет, бев негде во Америка, во едно многу сиромашно место, ова може да се го кажува порано, многу сиромашно место каде што живеат, како да ги кажам сега, афроамериканци, ајде да кажеме така. И некои области се ужасно сиромашни. Значи, вие мислиме Америка, ама тоа не е како што вие го замислувате. Каде што јас сум бил во места каде што тоа е, значи, ние живееме удобно и прекрасно. Значи, мизерија, така да кажеме. И доаѓам во таа една служба, и доаѓа една девојка, и тој пасторот ми кај, моли се за нејзе.
И како што се молам за неја, одеднаш го гледам зборот писател. Девојчево облечено некако, како да кажем, редно, не клошарски, ајде да кажеме спортски, спортски да кажеме. И сега си викам, ја почнувам со зборот, ти си писател. И кога го кажам зборот писател, одеднаш во мојот ум почна прашањата. Чекај сега, а што ако она никош во живот не била во школа? Затоа што имате луѓе кои што никош не идат во школа. Што ако не знае да пишува? Што ако? И си викам, леле, сега не можам да го вратам назад зборов. Веќе излезе, не се враќам назад. И видам, ти си писател. И гледам на твојата маса 4 книги и викам, и Светиот Дух ги гледа и вели, јас ти помогна да ги напишеш овие 4 книги. И сега викам, ако веќе зборам, нели, ако веќе тропам глупости, па да тропам до крај, да не остане на едно само. Јас зборам и девојчево почнува да плаче. Плаче, да престане. И добро, кажи ми зошто плачеш? Вели, ја не верувам дека Бог може да зборува преку тебе. Едноставно не верувам. Кој си ти таму некој човек од кој некоја земја, некаде, и да ти ќе ми зборуваш на мене од Бог. И вели, всушност, на мојата маса имам 4 напишено книги. 4 книги се напишени и чекам да дојде издавач да може да ги издаде. Ако ова му го кажам на некој човек од, не знам, да не речем од Баница, од Пехчево, ти си писател, тој може цел живот со мотиката у рака, ништо нема да му значи. Али ако му кажат, не гледам со мотиката у рака, значи него тоа ќе го освежи. Или пак ќе му укаже што Светиот Дух гледа во него. Така да, јас сум гледал многу такви пророчки изрази, каде што објаснуваат нешто во моментот. Но, најголемата одлика на тебе и на мене е љубовта. Зошто? Затоа што Исус вели, по љубовта ќе ве познам. Не знам дали да продолжувам потом. Имам цела објаснување за тоа што благодата прави, што милоста прави, што трпението прави, како се склопуваат во оваа цела слика за христијанскиот живот. Ама може би е добро да почекате вториот дел. Али во секој случај постојат толку многу елементи, постојат толку многу делови во нашите животи, што кога ќе ги склопиме, знаете што покажуваат на крајот? Го покажуваат Христос. Тогаш Христос станува видлив во нашите животи. Тогаш станува всушност искуството на луѓето. Искуството со тебе, како верен ученик Христов, како бивајќи послушен на сите работи што Христос ги кажа. Луѓето велат, Христос го гледам во тебе. Не само што го гледам во тебе, го гледам преку тебе. Така да, добро е да бидеме луѓе кои што сме верници, но е уште подобро да бидеме ученици кои што се послушни на своите предпоставени, на луѓето околу нив и да не се бунтуваме. Зошто? Зашто ја не знам зошто би употребил. Јас сакам да ви зборам за Колошените 3 глава. Ја имав спремена цела глава. Цела глава има прекрасни стихови. Можам да ги цитирам сите еден по еден. Прекрасни стихови. Неверојатни. Светиот Дух. Али она што останува е зошто да не бидеме освежители на другите луѓе? Зошто мораме да ги бурденисуваме, тоа е мешавина на to burden, значи мешавина на англиски на македонски, али да ги обременуваме луѓето. Зошто да им правиме проблеми? Дај да бидеме луѓе кои што освежуваат. Не да не биде само Кока-кола те освежува, дај нека биде ја те освежувам. Или нека христијански центар те освежува. Дај кога ќе се јавиме на луѓето да не им савуваме со бремиња, со не знам што, дај да ги освежиме луѓето. Дај да им кажеме, еј, застани за момент. Ај малку пауза. Пауза, немој да ми спомнаш пауза. Не. Ова е друга врста на пауза. Ова се вика анапауза. И да ти објаснам сега што ти вели Светиот Дух. И на таков начин ги освежуваме луѓето да може да продолжат понатаму. Така да, ја мислам дека е добро да бидеме освежувачи, отколку да бидеме чуете други збор, некој друг збор нешто. Оптеретувачи. Така. Значи, настав на проповед е освежувачи, а не оптеретувачи. Пиши таму. Така да... Зајадам нема пауза. Или пуш пауза. Така да многу е важно да помислиш на твојот живот дека ти не си центарот, Исус е центарот, ти си само, како се ката, не си на периферија, ама си тука некаде. Раздвижен си. И дека не се движи се околу тебе, се движи околу него.
а ти имаш само привилегијата да го гледаш него и да викаш слава ти Господи Исусе. И да покажеш нешто од неговата добрина преку твојот живот, така ќе заврши твојот живот, кој ќе заокружат на твојот живот, да не кажат беше ваков, таков, никаков, ама не се киде тој. Ете како слушав еден многу познат проповедник, сега ќе завршиме еден многу познат проповедник, и како зборува за еден друг човек кој што исто беше служител и го критикува. Мислам, не го критикува, више нема што да го критикува, тој умрене, него ги критикува неговите постапки во животот. И збори, и вика, и на крај вика, ич да не се секирате, тој ништо не чувствува сега. тој сега ништо не му значи тоа, што сакаш збори за него. Тој сега ништо, ни емоции, ни чувства, тој си е на друго место, ништо, мува него лази. Него око не му третна, што сакаш збори за него. Али добро би било да кога се заокружи нашиот живот, уште не е време, ама кога би се заокружил, да луѓето да кажат, овој беше стварно пример, овој стварно, или овие луѓе, оваа црква, стварно беа освежувачи. Не беа оптеретувачи, не беа наплати нешто, сега Господ ќе ве казни сите вас, не, него беа луѓе кои што освежува. Кога бевме заморни, што вика Исус, кога ќе дадете чаша вода на овие, исто на мене да сте ми дали. Така да, постојат тие аспекти на толку практично, како да кажем, христијанство, кое што не мора да биде толку тешко. Па не мора луѓето така се оптеретени, не знаеки кај идат, уште ние им фалиме со некои чекани по глава. Него дај да бидеме луѓе кои што ги освежуваат другите луѓе, да бидеме луѓе кои што им прават да им биде не интересно, него да им биде убаво, како да кажам, да се полесно да им биде. Кажем, па има и полесен начин. Не мора да биде толку тешко. Кој е полесен начин? Па дај послушајме. И знаеш колку полесно ќе ти биде. И најверојатно, ако се вратиш назад на сите твои бурлески у животот или проблеми што си ги доживел, најверојатно ќе сватиш, и јас ќе сватам, дека ти усвари не бил ѓаволот толку присутен и одговорен, него наши грешки биле. Не сме слушале. И знаете што ќе приметите? Дека секогаш пред таа грешка имало некој што ти кажал нешто. Пред таа грешка имало некој нешто што ти рекол, абе има и подобар начин. Ама ти не рече, трни се настана, јас знам. Ако успее човек бизнесмен во Македонија, ќе успее секаде. Океј, ајде се молим, ајде станеме сите заедно. Ќе свирите нека песна после ова, тука ќе заврши. Како ви е план? Ќе свирите? Ќе биде нека освежителна песна? Океј, ајде сега во сериозност и во благост ќе му благодариме на нашиот Господ Исус за тоа што го направил, и за тоа што го прави, и за тоа што го зборува. Господ Исусе, фала ти, наистина фала ти, што ти си толку добар и наистина ми даде таа привилегија да не само да почувствуваме, него да бидеме дел од спасението, да бидеме дел од твојот план, од твојата намера, од твојата судбина за нас. И да бидеме, да искусиме, да вкусиме од твојата добрина и ние знаеме дека ти си добар Бог. И знаеме дека ти си тој кој што не освежуваш во било кој даден момент. И дури кога имаме паузи во нашите животи, да знаеме дека ти го правиш тоа со цел да не коригираш или да не освежиш за следните моменти, за следната сезона, за следниот дел во нашите животи. Господ Исусе, фала ти. Наистина ти благодариме што толку си добар према нас и навистина имаме можноста и привилегијата да го живееме овој полн живот, овој исполнет живот, овој Божји живот, ова божествен израз во нашите животи кој што ние го препознаваме и го живееме и викаме фала ти Господ Исус. Затоа ги благословам сите овдека присутни, сите кои што слушаат, нека ова ви биде за ваше освежување, и ако некојаш се испитуваш за нешто, испитај се дали си верник и свеченик. Така да Божји благослов во сите и се гледаме. Амин, амин.